Од денеска па се до 15 јуни, во Србија ќе се одржат Медитеранските игри на кои Боречкиот клуб Балканец ќе зеде учество. Штипските борачи во младинска категорија ќе се представат со борачот Стефан Никовски до 85 килограми, додека во сениорска конкуренција Балканец ќе има 4 представници и тоа Анакиев Иван до 57 килограми, Митров Дејан до 67 килограми, Богданов Дејан до 75 килограми и Данов Бобан до 125 килограми.